Започна изградбата на улицата Ангел Дончев во Оризари, една од петте во населените места во руралните средини, што се реализира со средства од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој. Стручните служби известуваат дека улицата е трасирана, а механизацијата ги изведува земјените работи. Во наредните денови ќе се врши тампонирање, а од двете страни е планирана изградба на тротоари кои ќе бидат поплочени со бехатон. Градежните работи опфаќаат и дренажа, поставување рабници и асфалтирање. Улицата Ангел Донев во Оризари долга 175 метри ја гради избраниот изведувач Коп инженеринг од Скопје. Наскоро ќе започне изградба на уште четири улици во полските кочански села. Со мерката 322 од Програмата за финансиска поддршка на руралниот развој за општина Кочани се одобрени средства за изградба на улиците Тоде Паунов 219 метри во Долни Подлог, Маршал Тито 196 метри во Мојанци, Ангел Стојчев во Тркање, Михаил Арсов во Привачево. Според градоначалникот Николчо Илиев, реализацијата на проектите од патната инфраструктура во населените места значајно придонесува за подобрување на квалитетот на животот во руралните средини и овозможува подинамичен и рамномерен локален развој.